да се изработи акцијски план со конкретни мерки, временска рамка, буџетски ставки и се што е потребно во долгорочен период да се реши проблемот со дивите кучиња, кој се потенцијален проблем за биодиверзитетот во нашите екосистеми, е заклучокот од денешната трибина на тема «Напуштени кучиња до водивина и нивното влијание кон дивиот свет» во Организација на Македонското еколошко друштво. Неспроведувањето на закони, например, доведува до многу проблеми кои што остануваат нерешени и многу одговорности кои што ги имаат и самите општини во руралните средини, од немање нели капацитет, до немање средства, до немање логистички можности да се решават овие проблеми, меѓутоа и неспроведување на законите и немање никаква одговорност понатака.